Битолскиот народен театар третата премиера за оваа година ќе изведе на 24 март, кога на матичната сцена ќе биде одиграна трагикомедијата Пијани во режија на Маријан Ѓоргиевски. Станува збор за представа која комуницира со денешното време и менталитет и која има современ дух, а публиката ќе биде дел од истата. Јазикот во представата е едноставен, вели режисерот Маријан Ѓоргиевски. Повеќе за темата и за она за што зборува представата, баш се занимава со ова време на глобално ниво што се случува и во ова време невреме. Многу работи излегува на површина, зборувам изгубени духовни, морални и етички вредности на луѓето. Заборавивме она што сме и заборавивме и да си поставуваме прашање за вербата на самите, какви сме, како луѓе, колку сме добри или колку сме лоши. Некако премногу продолживме со маски да живееме и го изгубивме на некој начин, тоа и како реплика. Во делот текстот го изгубивме контактот со оние најважните. Некако пробавме да трчаме малку ни животот, а заборавивме дека животот некогаш може да не земе и под закрила и да не удри од земја и да биде предоцна да се осоземеме и да продолжиме понатаму. Пијани е текст на современиот руски автор Иван Вирипаев, представа која е магистерски труд на актерот Маријан Ѓоргиевски. Маријан Ѓоргиевски има магија на чуден начин да побуди некоја енергија кај своите колеги актери и тие сите како еден да работат како организам кој и да прават нешто што до тогаш не го направили или малку поинако го правиле, што посебно ме прави задоволен и горд како човек кој е начело на оваа театарска куќа. Меѓутоа, она што исто така ова представа со себе ќе го донесе како квалитет, тоа е појавата на неколку млади актерски имиња кои чидам дека за прв пат играт на професионалната сцена наша. Во најновиот театарски проект на Битолскиот театар ќе настапат актерите Илина Чоревска, Валентина Грамосли, Маја Андоновска Илиевски, Ангела Димитрова, Никола Пројчевски, Александар Димитровски, Живко Борисовски и Никола Стефанов. Музиката е на Александар Димовски, костимите на Благој Мицевски, а сценографијата ја подготви Валентин Светозарев.